Знаете ли как? И я следний день или идам в больницу, ме причека той кум Борче, ме однесе као овой уролог. Значи, една буква чудо прави. Ме однесе кај него, овој ми вика со облечи се, ја се соблакам и со рацете вака. Он ме глее и ми вика, зашо се држиш без со рацете доле? Абе му викам, докторе, дедо ми има кажано кај доктор со празни раце не сиде. Абе, не ади гомна, ми вика, е легно е да ти правам ехо на тестиси. И го уклучи тоа апаратот, и у тој момент влага унутра ординацијата една медицинска сестра со толкај рингли. И ми ничко упорнич. И ја се покривам, нели, за да не ме види, која гледам, више салфетка ставена преку срамотијава. И си викам, докторов муња е! Влага сестрава со сонда, му ја дава сондава и му вика, докторе, еве ви сонда, и ме поглед на мене, ми развече една насмевка од дуво-дуво и излезе надвор. Докторе ја зема сондава, ја уклучи, зеде една жута туба, као вие майонез, кај Чичо Стоилко, и зема, ждраков дека, меѓу папокот и ташаците. И зема тоа сондата и зема да размачкуе. Леле, луѓе, која се закашка тоа влакната шо ги имам, со тоа майонезот. Мислам, еве ги влакната, замисле да го само майонезот. Абе, таков улепен не сум било тинеджерски денови, која голем хит беше Трейси, ние ти се восхитуеме.